Мини акумулацијата кај Арамиска чешма на Пониква ќе се гради. Општина Кочани ги започна проектните активности за реализација на овој проект, кој меѓу другото треба да го реши водоснабдувањето на туристичкиот центар Пониква, а ќе понуди и низа други туристички содржини. Деновиве во тек е постапка за избор на фирма која ќе ги направи истражните геотехнички испитувања и ќе изработи основен проект за браната, за што ќе треба да се инвестираат околу 2,2 милиони денари кои ги обезбедува општината. Покрај што ќе се обезбеди вода за викенд населбите на кочанските и пробиштипските територии, за одморалиштата како и за планинските поила за добитокот, браната ќе претставува и своевидна атракција во зимски и летни услови. Нејзиниот вкупен капацитет е планиран на над 50.000 кубици вода со висина на насипниот преграден зид од 20 метри. Со оглед на ограничените количини вода од природниот извор, за да се полни акумулацијата, предвидени се уште три доводни канали со должина од 660 до 1300 метри, кои ќе го зголемат капацитетот. Инаку, проектната документација треба да се изработи во рок од 7 месеци откако ќе биде потпишан договорот со фирмата што ќе го добие тендерот.